Свежо разбудениот патриотизам на Пендаровски ги разгневи бугарските националисти. Откако претседателот за смирување на страстите меѓу Македонија и Бугарија побара извинување за улогата на профашистичката влада во Софија за депортацијата на македонските евреи, гласноговорниците за негација на македонскиот народ се разжестија. Копретседателот на ВМРО-БНД, Ангел Џамбазки, повторно во негов стил, удри по Пендаровски. Тој на социјалните мрежи пишува дека Пендаровски со барањето демонстрирал скандалозна антибугарска дрскост. Вели дека бугарското МНР треба да одговори и да побара итно извинување. Пендаровски уште еднаш излажа дека властите во Софија имаат врска со депортацијата на евреите од територијата на денешна Македонија. Докажан историски факт е дека се работи за целосна и крајна лага. Истовремено Пендаровски кажа уште една лага, прогласувајќи ја власта во Софија за профашистичка. Со коментар се јави и Виктор Стојанов, претседател на Бугарската фондација Македонија, кој пак порача дека Пендаровски ќе одговарал за својот неонацизам. Претседателот на Македонија Стево Пендаровски ја оправдува нацистичка Германија за смртта на 11.000 евреи, обвинувајќи го Кралството Бугарија. Нема место за нацисти во Европската Унија, а Пендаровски ќе одговара посебно за својот неонацизам и наскоро ќе свати. Но не се само овие политичко-општествени фигури кои се најдоа повредени од изјавата на македонскиот претседател. Се огласи и копретседателот на Македонско-бугарската комисија за ревидирање на историјата, Ангел Димитров. Така да се зборува за Бугарија е крајно неприфатливо, дури и неточно од страна на политичар со огромна одговорност, чија цел треба да биде воспоставување добри дипломатски односи меѓу нашите две земји. На една година пред одржување на претседателските избори, сегашниот претседател Пендаровски се сети дека треба да застане во одбрана на својот народ. Иако во насока на проблемите со Бугарија, особено за прашањето за Гоце Делчев, претседателот рече дека македонскиот револуционер се декларирал како бугарин. Но не се заборавени и изјавите на Пендаровски кон Борисов, каде го поздрави со Иване, како си?